Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Комисијата за финансии и буџет на Општина Кочани ја разгледуваше информацијата за аплицирани и реализирани проекти во текот на минатата година. При тоа беше истакната забелешката за недостиг од информација за учеството на вработени во локалната самоуправа во проектот од Еразмус Плюс програмата. Реализирањето на проектот Растеме со екоресурси, што се реализираше во Општина Кочани преку Еразмус Плюс програмата, беше една од главните теми за кои се разговараше на седницата на Комисијата за финансии и буџет. Вниманието беше насочено кон распределбата на средствата за дел од лицата кои биле вклучени во реализирањето на самиот проект, при што председателот на Комисијата Ѓорги Алексов истакна оти поставил советничко прашање за ова, но не добил соодветен одговор. Дали документите или целата документација во врска со сите проекти, како што е и Еразмус Плюс програмата, се класифициран материјал од строго доверливо или од државна тајна, па така да членовите на Советот на во конкретниот случај на Општина Кочани не можат да дојдат до тие податоци и не можат да ги разгледуват. Одговор стигна од секторот за локален економски развој, од каде рекоа дека се работи за проект што е реализиран со буџет од 96.500 евра, при што Општина Кочани била носител на проектот, а се вклучени и Основното училиште Раде Кратовче, невладината локална акциона група од Кочани и три партнери од градот Пазарджик, Република Бугарија. Во делот на податокот за информации за кои лица од Општинската администрација добиле надоместоци од овој проект, значи ви дадовме одговор дека се податоците доверливи. Во однос на сегашното прашање дали сите проекти, сите податоци се класифицирани доверливи, тоа зависи од самиот донатор, значи условите подпишани во договорите за грант. Димитровска додаде дека од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, која е спроведувач на програмата Еразмус Плюс во Македонија, била направена контрола на реализираниот проект во Кочани, но не биле пронајдени никакви пропусти. Сепак, ваквиот одговор од Алексов беше оценет како нецелосен. Прашањето беше мощно јасно кои се тие лица и по кој основ се избрани токму тие лица да ги земат тие средства. Значи, според оно што го прочитавте како заклучок од извршената контрола, никаде нема одговор дали имат право тие лица да земат средства или немат право. И сметам дека доколку вистински органите постапат по представките кои што или по сомненијата кои што ги имаме и се уште ги имаме, значи ќе треба да се даде одговор кој е начинот или кој е патот да бидат изберени токму тие лица и токму таа вредност да биде поделена со нив. Значи, тоа е едната работа и втората работа, значи ние не смееме да се доведеме во ситуација каде што поради коруптивни деянија, дали тоа станува збор од вработените или од надворишни лица без разлика, да губеме проекти кои што ќе следуваат во војни. Членовите на Комисијата за финансии со 3 гласа за и 1 воздржан ја усвоија информацијата за аплицираните и реализирани проекти во текот на минатата година. Истата ќе се најде на разгледување и пред Советот на Обштината на седницата што е закажана за в петок. Министерството за локална самоуправа организираше средба за представници од обштините и невладините здруженија од источниот регион, на која тие беа информирани за условите од вториот повик за финансирање проекти од програмата за прекугранична соработка на Македонија со Бугарија. Се планира да се распределат вкупно 7 милиони евра, за што заинтересираните страни ќе треба да поднесат соодветни апликации. Информативен ден за представниците на обштините и за невладините организации од источниот регион организираше Министерството за локална самоуправа по вториот објавен повик за програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија. Според планот за оваа година, наменети се вкупни средства од 7 милиони евра, што ќе ги добијат локалните самоуправи и невладиниот сектор, а за што ќе треба да подготват проекти за кои ќе поднесат и соодветни апликации. При тоа, опфатени се три области – туризам, заштита на животната средина и конкурентноста. Оние индикатори кои што не беа исполнети по програмава или имаме помала исполнетост по истите, како што се заштита на животна средина и туризам, ќе бидат по-приоритетни при овој повик. Можам да кажам дека секој оној кој што ќе аплицира со
комплетен проект, онака како што се бара во апликацијата според програмата, тие се успешни проекти и тие се успешни бенефициенти на крај. Според Ристевска, Интеррег ИПА програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија е една од најуспешните што се реализираат од страна на општините и невладините организации во двете земји. Од заедничкиот секретаријат за реализирање на оваа програма рекоа дека досега општините од двете држави во периодот од 2007 до 2013 година имаат искористено околу 97% од европските пари, при што се финансирани 100 проекти и сите завршиле успешно. Најважен елемент во секој од проектите е прекуграничниот ефект, без разлика дали станува збор за инвестиционен или МЕК проект. Проектните пари од двете страни на границата мора да ги усогласат своите заеднички ефекти и заедничката полза. Најчесто тие се спроведуваат преку решавање на слични или заеднички проблеми. На инфоденот што се одржа во Штип беа представени условите за аплицирање за вториот повик за проектни предлози по Интеррег програмата за меѓугранична соработка. Исто така, стана збори за структурата на предлог проектот и пополнување на пријавата, како и начинот на поднесување на апликации за предлог проектите. По реакциите на граѓаните за поплавените подрумски простори во делот на Централното градско подрачје, Комуналното предпријатие Водовод излезе на терен со цел да ја констатира фактичката состојба и да утврди дали се работи за подземни води поради покаченото ниво на реката или се работи за дефекти на водоводната мрежа. Откако ќе се утврди причината, проблемот на овие станари ќе биде решен, истакнуваат од предпријатието. По реакциите на граѓаните во врска со поплавените подрумски простори на зградите кај Централното градско подрачје, за што пред неколку дена информираше Канал 8, екипи на Комуналното јавно предпријатие Водовод веднаш излегоа на терен со цел да се констатира од каде доаѓа водата која што овие жители ги мачи со години. Ние како Комунално јавно предпријатие, за да излеземе во пресрет на истите, излеговме на терен и да констатираме фактичката состојба, дали се работи за подземни води ради повисокото ниво на реката или се работи за дефекции кои се настанати од водоводната мрежа. Веќе сме денес на терен, излеговме, правиме одредени наши активности со копање, со утврдување на проток на вода и се надеваме дека во најскоро време сето ова ќе биде надминато и дека нема повеќе да се јавува како проблем, доку се работи за проблем од страна на водоводна мрежа или што се однесува на КЕП водовод Кочани. Инаку, како што веќе информираше Канал 8, при поројни дождови и кога ќе се зголеми нивото на реката, станарите во зградата кај трговскиот центар на улицата Маршал Тито мака мачат со поплавените подрумски простории. Не можат да си ги користат подрумите и не можат да си чуваат дрва за огрев ниту зимница. Тие неколку пати јавно го искажуваат својот проблем и велат дека потребна е брза реакција, оти ситуацијата станува посериозна, бидејќи од водата што е постојано во подрумите, зградите веќе напукнале од надвор, па станарите се плашат од евентуална катастрофа. По интервенцијата на предпријатието Водовод и по утврдување на причината за навлегување на водата, се надеваат дека нивниот долгогодишен проблем ќе биде решен. Предлог извештајот за работењето на Сдруженијето на пензионери Кочани и разгледување на годишната сметка за 2017-та се главните точки на кои Кочанската пензионерска организација расправаше на денешната седница на извршниот одбор што се одржа во управната зграда на пензионерите. На седницата се разви богата дискусија по извештајот за реализираните активности во минатата 2017-та и по годишната сметка за минатата година. Сдруженијето на пензионери Кочани во своите простории ја одржа редовната седница на извршниот одбор. Освен раководството на сдруженијето, на седницата присуствуваа сите председатели на комисиите и председателите на 15-те ограноци. На седницата пресудите дадоа позитивна оценка за сите реализирани активности во 2017-та година и во оперативен и во финансиски план, така што беше усвоен предлог извештајот за работењето на сдруженијето на пензионери Кочани во 2017-та година. Покрај нашите програмирани активности што беа во 2017 година, ние и завршивме една голема републичка активност со одвластување со одлуки на сите органи на Сојузот на Сдруженија на Пензионери на Македонија, што во Кочани познато е да беа
одржани и 22-те републички спортски пионерски игри, каде што нашето здружение беше домакин, не само здружението, него и нашата општина. Исто така, регионалната манифестација на музичка ревија за песни, оро и игри и музика беа организирани во месец мај во Кочани, одржани во Центарот за култура Белимугри, со едно дефиле направено на сите екипи што учествуваа од источниот регион по нашата главна улица. Статутарната комисија на Сојузот на општина Кочани своето работење го остварува во согласното законот, статутот на Сојузот на Здружението на Македонија и статутот на општина Кочани. Во таа смисла учествува непосредно во изготвувањето на нормативните акти на Здружението на пензионери во рамките на нашата општина, а исто така остварува и непосредна соработка и со сите органи во самото Здружение, почнувајќи од извршниот одбор, собранието и особено со председателот на општина Кочани. На седницата на извршниот одбор на Кочанската пензионерска организација беше разгледана и програмата за работа во оваа година, како и одлуката за одржување на годишно собрание на Здружението на пензионери, кое што е закажано за 9 март. Беше разгледан и извештајот на надзорниот одбор за финансиското работење во 2017 година, како и предлог извештајот на пописната комисија и разгледување на годишната сметка на Здружението за 2017, при што беше речено дека и понатаму во 2018 година Здружението само ќе се финансира 90% од членарината што ја плаќаат членовите пензионери. Нашите членове на Здружението негде околу 6000 и 650 души, благовремено се овај си плаќа членарина. Таа членарина што е делот од неа за кај нас најдомакински се овај ја користи, и од та непуни 3 милиона вкупен приход ние имаме ова година за прошлата година имаме остаток на реализиран приход од 506.000 нето, а бруто негде над 510. Тие сите пари ќе бидат оставени исто така на располагање и ова година за покривање на програмирани активности на Здружението. И за оваа 2018 година сите активности на Здружението ќе бидат покриени со средствата што се ги обезбедува самото Здружение. Инаку Здружението годинава ќе продолжи со финансирање и плаќање на 50% за превозот за оние пензионери што учествуваат на одредени надпревари од спортски и културен план или оние што одат на екскурзија во странство. Така што на спортски план и понатаму Кочанското Здружение останува меѓу првите во државата. До одржување на годишното собрание, кое што е закажано за 9 март, ќе предстои јавна расправа по сите 15 ограници на Кочанската пензионерска организација и нивните забелешки ќе бидат содржани во извештајот за годишното собрание. Временските услови го пролонгираа одржувањето на Тодоровите трки во Виница. Ако е сончево времето, истите ќе се одржат следната сабота на 3 март, информираат од општината. В сабота, 24 февруари е Тодорова сабота, празник кој што општина Виница го слави како ден за одржување на традиционалните Тодорови трки. Имајќи го во предвид фактот дека овие празници календарски се поместуваат заради Великден, годинава одржувањето на истите е многу порано во однос на претходните години. Меѓутоа, временските прилики за овој период од годината се уште се со ниски температури, а метеоролозите најавуваат и можни врнежи, така што одлагањето на овој датум е повеќе од необходно, информираат од општината. Инаку, Виница лани по 7 пат беше домакин на возобновените Тодорови трки. Секоја година на овие надпреварувања учествуваат над 300 учесници во 10 различни дисциплини. Од причина што Виница е град на хуманоста, ланската година за прв пат беа и хуманитарни. Учесниците се надпреваруваат во повеќе дисциплини. Учествуваат учениците од основните училишта и средното училиште, како и деца од детските градинки. Манифестацијата е поврзана со одбележувањето на верскиот празник Тодорова сабота, а незиното возобновување го покрена општината, за да не се заборават спортските обичаи што пред стотина и повеќе години ги практикувале нашите предци. Општина Виница како организатор на овој настан веќе е во комуникација со училиштата и градинките околу подготовката за реализација на истиот и доколку дозволуваат временските услови на сончево и убаво време, Тодоровите трки ќе се одржат следната сабота на 3 март на истата локација, градскиот стадион во Виница.
Следуваат информациите од спортот. Семинар за суди и тренери се одржа во саботата во Струга, на кој што присуствуваше и тренерот на Кочанскиот джудо клуб Гладиатор, воедно и генерален секретар на Джудо Федерацијата на Македонија Драган Шекеровски. Семинарот е со цел продолжување на постоечките лиценци за тековната 2018 година, како и за изнаоѓање начини и методи за подигање на джудо спортот воопшто. Во организација на Джудо Федерацијата на Македонија во саботата се одржа семинар за суди и тренери, кој што беше реализиран во техничка организација на джудо клубот Dream од Струга. Семинарот е наменет за продолжување на постоечките лиценци за тековната 2018 година. На истиот присуствуваа и нови судии кои што отпочнале за припреми за семинарот за лиценцирање на судии, како и тренерот на джудо клубот Гладиаторот Кочани Драган Шекеровски, кој е и генерален секретар на Джудо Федерацијата на Македонија. Со семинарот раководеше господинот Габриел Сапта, кој што не е гостин од Белгија и е експерт по джудо шести ден, а на истиот семинар имаше вклучено и други експерти од областа и едукација на образованието, како господинот Игор Пасковски, кој што е спортски директор при Джудо Федерација на Република Македонија, Наде Ристов, која што го водеше делот за едукација на младите пионери, за малите дечиња, по малите возрасти, Ѓорѓија Стојанов, кој што е селектор на репрезентацијата за пионери. Меѓу другото, джудо клубот Гладиатор зеде активно учество со своји учесници. Се пријавивме во два дела за едукација на лиценцирани тренери и продолжување на тековната лиценца за судии. Техничката организација на семинарот била на највисоко ниво, при што присутните имале одлично дружење и добра едукација со изведен и практичен дел. Шекеровски додаде дека ќе се организира уште еден ваков семинар, на кој што исто така ќе се работи на подигање на джудо спортот на повисоко ниво. И уште една информација од спортот. Фудбалерите на Осогово се поразени со 2:1 на пријателскиот надпревар со Кид го Пехчево, што се одигра во Кочани. Иако нашиот тим водеше во првиот дел, сепак во второто полувреме прими 2 гола, со што им овозможи на гостите да се радуваат. Со празни раце останаа фудбалерите на Осогово на четвртиот пријателски надпревар, што попладнето се одигра на стадионот Никола Мантов. За противник тие имаа солидната екипа на Кид го Пехчево, која успеа да го победи кочанскиот второлигаш со 2:1. Жолто-сините први дојдоа во водство уште во 10-та минута и како да навестија, оти гостите нема што да бараат на овој надпревар. Сепак, пехчевци покажаа дека се добра екипа и заслужено на крајот од есенскиот дел на првенството во третата фудбалска лига Исток завршија на првото место. Во последните 15-тина минути од првото полувреме, тие ја презедоа иницијативата, а домашните останаа во позиција да се бранат, во што и успеа, па на пауза се отиде со водство од 1:0 за Осогово. Во второто полувреме, гостите продолжија со нападите и покажаа поголема желба за успех. Таквата игра им се освети на домашните играчи, кои примија 2 гола во 75-та и 86-та минута, со што наместо да се радуваат, мораа да им честитаат на своите противници за добрата и борбена игра.
Почнувани, тоа беа содржините што ги подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.